Во драматично пребројување на гласовите во двата табора, Љупчо Папазов и ВМРО-ДПМНЕ ноќеска остварија сензационална победа против актуелниот градоначалник Николчо Илиев, поддржан од владеачката СДСМ. Папазов освои 8697 гласа, наспроти Илиев со 8681 глас. На овие бројки разликата од само 16 гласа е толку мала што на многумина сѐ уште не им се верува дека е победничка. Но еуфоричните ќе речат: мала разлика за огромна победа, а малку недостасуваше Кочани повторно да се издвои од бранот на промени во државата и да остане единствена општина во СДСМ-овски бои, поради бастионското во првите речиси две децении на плурализмот. Комплетната изборна доминација во микрорегионот на Кочанската котлина ја потврдија граѓаните на општина Чешиново Облешево, каде кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ Далибор Ангелов освои голема победа над актуелниот градоначалник Горанчо Крстев, изразена со 337 гласа разлика. Ангелов освои 2030, а Крстев 1693. Претходно во првиот круг, кандидатите на ВМРО-ДПМНЕ Миле Петков и Борче Ангелов убедливо победија во Виница и Зрновци.